Хрватска ќе ја отвара европската врата на Македонија. Таа е последната земја членка која влезе во Европската Унија и која ја знае методологијата и искуствата во преговарачкиот процес, истакна амбасадорката на Република Хрватска при денешната посета во Штип. Без обзира што е код вас и сада нова методологија преговарања, Без оглед што кај вас е нова методологијата на преговарање, Хрватска има свежо знаење и искуство. Преговарачкиот тим на Хрватска уште сега е во функција, кој би можел да помогне на сите земји кои се во наше опкружување за да се забрза динамиката на пристапниот процес. Брза динамика вашег приступног процеса. Токму поради ова е важна и соработката и пријателството меѓу општините, а доказ за тоа се Штип и општина Сплит со нивното 30-годишно пријателство. Будучој сурадњи у подручју културе, господарства. Идната соработка во културата и стопанството, што може да направи Хрватска и општината за привлекување на европски фондови. Исто така соработката меѓу Штип и Сплит. Што су Штип и Сплит градови пријателства. Продлабочување на соработката меѓу двете држави е од големо значење, истакна заменик градоначалникот на Штип, Јане Миланов. Ја запознав амбасадорката со она што е карактеристика, специфика за градот Штип. Ги разгледавме можностите за продлабочување на соработката помеѓу Штип и Хрватска, посебно со акцент на она долгогодишно пријателство со Сплит. Меѓу другото, амбасадорката на Хрватска го посети и мултимедијалниот центар и спомен собата на првиот претседател на Македонија, Киро Глигоров.